Kolina. Emre. На гласачкото место 17.34 дойде до прекин на гласањето во трајање од 1 час и 2 минути, што значи гласањето ќе се продолжи за исто толку време по 19 часот. Еден гласач, сакајќи да го стави гласачкото ливче во гласачката кутија, го свил повеќе пати и не му успеало наеднаш да го внесе. И сега дали удрил или дали притискајќи на кутијата, капакот само од кутијата е пукнат, другиот материјал, гласачки материјал не е допрен, што значи се замени само капакот од кутијата и гласањето нормално продолжи. Кутијата не е падната, ништо не е, нема со гласачкиот материјал, другиот гласачки материјал е во ред и гласањето се продолжува со тоа што со увидот на полицијата, времето малку прекинот потраја подолго, значи, од 1 час и гласањето, согласно законот, ќе продолжи за 1 час повеќе. Инаку, лицето е познато, приведено од полицијата, дополнителната истрага ќе покаже дали намерно е направено или случајно е направено ова кршење на капакот од гласачката кутија.